Бучин важи за богато рамничарско село, ама има и една анекдота. Некоја девојка се омажила во Бучин. Незините соселани од незиното родно село и завидувале затоа што се омажила во Бучин, велејки: тебе ти е многу убаво, си се омажила во богато во Бучин. А она пак на тоа одговорила, саркастично: на кого му бучи, му бучи. А на свекор ми нити му бучи, нити му чучи. Сакајки да каже дека и во Бучин се нашло некое сиромашно семејство и баш она се омажила во тоа семејство. Моје село, село Бучин. Добро утро, втор дел. Моје село, Гоце Николовски, село Бучин. Гоце, добар ден. Добар ден и поздрав за гледачите на телевизија Сител. Благодарност до екипата што не посети за да кажеме неколку работи што се битни за нашето село. Ти благодарам. Гоце, да појасниме за гледачите на моје село каде се наоѓаме. Моментално се наоѓаме во местноста Метимир, што се наоѓа над горни ливади, а подолу е Неделска вода, извор што никогаш не секнува ни во најголемите суши, и над него се наоѓа Метимир, местото се вика, каде што е возобновена рано христијанската црква Свети Димитри, Свети великомаченик Димитри. Како дојде да се открие оваа црква? Па морам да кажам дека иницијатор за откривањето на темелите од почеток на оваа црква беше мојот другар, мојот пријател, мојот школски другар Слободан Целковски, кој за жал повеќе не е меѓу нас, прерано не напушти. 2002 година беше Ѓурѓов ден. Собра екипа од неколку луѓе да му помагаме. Така? Каде што основна идеја негова беше да ни објасни дека таму постојат темели од рано христијанска црква по негови истражувања претходни. Слободан беше дипломиран правник, се занимаваше доста со литература и историски податоци. Се собравме околу 10 луѓе околу него, тој напред. И на Митровден, 2002 година, имаме и снимки и слики од тој период, ни покажа каде и со тракторот, исто од другар ми од Јане Мурговски, се открија темелите на рано христијанското црквиче Свети Димитри. Како почнавме да го употребуваме изразот рано христијанско? Значи, откако се открија темелите, повикавме, ги замоливме и дојдоа компетентни стручни лица од Завод и музеј Битола. Тројца дојдоа. Потврдија дека се работи за рано христијанска градба, затоа што во тоа време првите цркви биле малечки, меѓутоа зидани само со кал и со камење добри. Значи, во исти принцип како што се и другите цркви, само во помала верзија, и установија дека се работи за многу рано христијанска црква, па веројатно пред 10 век, не можам јас да кажам, не сум во таа област стручен. Меѓутоа, откако Слободан со екипата заедно ни кажа каде се, ги откривме темелите и постепено, заедно со населението, со помош од сите страни, морам да го споменам и Печо Стојановски, тој не се како голем донатор тогаш, не е и тој меѓу нас, на жалост. Тоа е тоа. И многу други, сите од селото, имаме и слики и така натаму. Кога почнавте да цитате? Значи, 2002 година ги откривме темелите, застанавме, 2003 и 2004 се не држете ме за зборот. Значи, после 2002 секој Свети Димитри на Митровден се собиравме тука, се договаравме за понатамошните активности. Што се вели сон не ве фаќа, таму ви е памет. Да. И еве до кај стигнавме, се изгради црквиче. Се изгради црквиче, црквичето го изградија мајстори наши македонци од Пустец. Никола беше главниот мајстор.
Му дадовме основни идеи, меѓутоа тој даде и дел од себе во изградбата и така. Така. До денеска на Свети Димитрија доаѓа доста луѓе на Значи на Свети Димитри секој Митровден тука имаме собир. така. Има домаќини, си подготвуваат ручек, доаѓа свештеник, имаме иницијативен одбор што е во функција и така да овде во изград, овде гледате овој дел, во изградба, да. овој дел веќе ќе биде трпезарија. Трпезарија, така. Иначе надвор се собиравме и така. Само здравје, зошто да не? Можеш да пренасне во еден убав комплекс во село Бучин. Па мислам дека ова место ветува, да не речам од туристички аспект, меѓутоа народот си го почитува ова место, не само населението и од Така. околните села. Тука имаш добар поглед. Колку е далечено од Бучин? Од Бучин некаде околу 3 километри. 3 километри. Не е многу далеко, само што треба патот малку да се подотера. Па патот веќе минатата година, благодарение на новоформираниот иницијативен одбор, веќе тоа е одбор црковен, не е повеќе иницијативен. Ние бевме Така. од почеток иницијативен, сега се црковен веќе одбор. Свештеникот Цане ни е преседател. Благодарение и на големата активност и од Пецо Гарески со неговите соработници се гради ова, Така е. се направи патот и така одиме понатаму. Само здравје. Гоце, ова е второ црквиче во селото, така? Ова е втора црква, да речем, црквиче го викаме затоа што е малечко. Така е. Иначе главната црква Богородица ни е сред село, каде што бевме претходно. Ова е возобновено, сега следува фреско живопис да се направи, Само здравје. Кој е Господ, никој не. трапезаријата да се направи, тука имаме донатор голем, благодарност голема и сите што помагаат. Јас уште сум и во како постар член Така. од иницијативниот одбор и во новиот црковен одбор, помагаме што можеме. Рек Битола доста има помогнато со камбанарија, со Така. маси, столици и така натаму. Така. Гоце, ти благодарам. Молам. Мое село, почитувани, знаеме дека во Македонија има повеќе археолошки локалитети. Еден од тие локалитети се наоѓа во село Бучин, нешто изнад селото Бучин. Цане, што можеме да кажеме за Алкомена? Во права сте дека има голем број локалитети во Македонија. Еден од нив е населбата, тогашна тврдината наречена Кале, со името Алкомена. Во негова близина се наоѓа уште два други локалитети слични на тие, така наречени градови. Едниот е Стибера во Чепигово, селото, а другиот Деурупион се вика градот, во селото Граиште, 10 километри одовде оддалечен на југозапад од тука. Инаку Алкомена спрема историските документи постоел од 3 век пред нашата ера до 3 век до 4 век после нашата ера. Градот бил како по документите како излетничко место, односно бањско лекувалиште. По некои записи, мајка му на Александар, која имала астма, била донесена тука на престојување на лекување. А исто така војниците што биле ранети од Филип II и после од Александар ги носеле тука на воздушно лекување и опоравување. Навистина има воздух за мерак. Да. Воце? Па јас би се задржал на книгата каде што Ангелина Маркус, почитуваната Ангелина Маркус, што на жалост и таа повеќе не е меѓу нас, со незините истражувања, професорката Ангелина Маркус ни напиша една брошура, книга со историски податоци околу локалитетот Алкомена.
Основните податоци ги кажа Цане. Јас би сакал да прочитам неколку кратки фрагменти од книгата од 2008 што ја промовиравме во училиштето во Бучин од почитуваната професорка Ангелина. Во делот каде што стои историски податоци за Алкомена. Фрагменти ќе прочитам затоа што не можеме седнес, нели? Па вака вели. Генерали и принцеви во составот на фалангата со потекло од Алкомена биле придружба на Филип и на Александар, а подосна и на Персеј. Одиме понатаму. Друг фрагмент. Растојанието од само неколку километри меѓу Алкомена и Стибера укажува дека е можно да постоела и подземна врска меѓу двата града. Од светилиштето на Тиха во Стибера во правец на Алкомена откриен е длабок со камен зид иззидан тунел во должина од 800 метри. Може би продолжувал до врвот на Тупало во Алкомена. И може би и не била само тунел, туку таен склад за храна и уметнички предмети во кризни времиња или обсада на градот. Друг фрагмент. Во Бучин лесно може да се најдат примероци и цели колекции собирани од просторот на Алкомена. Една пара го привлече вниманието. Во неа се два јарца во борбена положба. Ги имаме на насловната страна. Да. Тоа е еден од символите на македонската фаланга. Јарецот што ја предводел фаланката како самиот бог на војната, Арес. Друго важно за Алкомена и целиот комплекс на градови низ Пелагонија. Овде малку ќе додам нешто, околу 60 археолошки локалитети има во Македонија што се чисто од античка Македонија пред да дојдат римјаните тука. Пред да ги изгубија битките на Пидна и Киносхефале предходно и така натаму. Значи, друго важно за Алкомена и целиот комплекс на градови низ Пелагонија е тоа што се наоѓаат на претходни градби од бронзениот и неолитскиот период. Градовите низ Пелагонија имаат обзидија од делкан камен, без малтер, со зидови 2 до 3 метри, како што е нашиот локалитет тука. Широчина, понекогаш и со двојни зидови, и со порти, и со кули. На истите места има остатоци од многу стари светилишта посветени на македонските богови и божества. Иначе во овие наши краишта околу Црна река денешна, поранешен Еригон, се славел митот на Артемида. Артемида. На тие места се богиња на ловот, да, Артемида. На тие места се откопуваат статуи, се уште ги откопуваме тука, и плочи со надписи. Колку подлабоко копаме, се повеќе ископуваме сведошта за вистинската историја на Македонија. Така, тука овие факти што ги има. Тука би завршил. На насловната страна се пронајдени тука. Така? Сите се пронајдени тука. Тоа е неколку фрагменти од делото на почитуваната професорка Ангелина Маркус. Има уште внатре, меѓутоа ете да не се задржуваме само на тоа. За нашево место населба Бучин. Иначе можам да ви кажам, она што пред малку напоменав, дека Бучин како населено место, кажа неколку збора историски и Цане, било како центар на околу 15 села околу Бучин. Кога ќе ги прашале кај ќе одите, не велеле одиме во село Бучин, туку одиме во Бучин. Во Бучин. Затоа што сите биле села, а само нашево населено место го викале без село, туку само Бучин. Имало тука и воденица. Не, повеќе имало воденица. Со 12, колку? 12 камења на една осовина. Имало повеќе мали воденици. Така. Има занаетчи од бочвари, од бербери, од кројачи, од Сарачи, налбатини. Сарачи, налбатини. Дедо ми, татко ми ковачи биле тука, Дујќанот уште стои. Ако имате време, можеме да посетиме и ученикот ковач на татко ми, се уште работи Дујќанот. Секако, ќе регистрираме. Па толку од прилика, значи, што да кажем. Село, не само во секој поглед. Во секој поглед. Во секој поглед, не само на земјоделието, тоа е веќе
надалеку познато. Така е. По Кромидот, по Пиперките, по Житариците. Црна река поминува низ Така е. средина на селото. Така е. Ќе го видите подоцна и камениот мост. Тука Цане ќе кажи повеќе. Воденицата во селото што се наоѓа Со 12 со 12 камена изградена 1912 година од фамилијата Ќурчијовци. Ќурчијовци. Во 28 година донесена е турбина и со таа турбина се започнува во текот на денот работи генератор. турбината за мелење жито, а во текот на ноќта за струја. Пред Прилеп сме имале струја. Така од 1928 до 1964 година Бучин има струја. Струја. Да. Од благодарение од Интересен Собствена хидроелектрана. и чудно е тогаш што немало мерење за сатомери, а се наплаќало по сијалични места. Така, колку сијалични места. Да, колку толку пари па толку. Така, интересно во секој случај. Ви благодарам. Останете ми со здравје. Зоран Крчановски, село Бучин. Зоран, добар ден. Добар ден. Ако речам Добре, Зоран, добре. ќе ми познае некој? Па добро, Зоран Крчановски, ама Крчо поќе ќе Крчо. ме позна. Крчо е името. Так. Крчо, тука си роден во ова село? Јас сум овдека роден, овде сум и израснат. Значи од дедо, прадедо Ајде да те тука. прашам, старите дедо, баба, дојдени се тука или они били? Не, староседелци се тие се од село Бучин. Така? Значи од овдека тука родени, тука растени, тука живеани Тука. и ние како деца сме овдека родени, Да, без разлика што живееме во Скопје. Одеше тука? На училиште овде одев, па потоа се преселиме во Скопје и така да Добро. мајка ми, татко ми овде се преку цело лето, од на пролет до на есен, таму додека не се обери овдека, односно не се собери сето Така. земјоделие произведено, кроми, пиперче, тутунч, ова лукче, кромиче и додека е ова овде што се гледа лозницата, таа ни дава многу род грозје и од тоа грозје Така? си го носиме во Скопје, па таму си го преработуваме, се вари ракија, Колку деца сте? се прави вино, ние сме 5 деца. Јас сум најстар, после имам еден брат по мене, Боби се вика, па Борче, тој е во Канада, еве и нив ги поздравувам сега. Ајде, поздрав до Канада. До Канада, до сите што ќе не гледаат, Јане и една сестра Весна. Така. Таа е најмалата Татко сугарето. Петре, Татко ми Петре, мајка ми Драгица. Значи, ова е моето царство, да речам, царство моето. добро, И Крче. секој што радост овде идам. Така, Крче, како деца, сите сте били на училиште овдека до 5 оделение. Да. После сте сите во Скопје. После сме сите Скопје преселени. Добро, како дете имавте прилика да поработите малку на полет? О, како не сме поработеле, мајка ми ќе не будеше на Сабајле, на тутун додиме да бериме. Ајде народник, Така. на Сабајле во 3,5-4 сатот. Ти како најголем? Јас како најстар морав прв да бидам станат и така сме оделе, сме береле тутун, па ќе седниме. Овде имаше порано една јаболкница голема, сенка се правеше, па тука тутун се нижеше. Па се носеше надолу. Така. Таму сушници се правеа, па таму се обесуваа низите. Интересно беше многу. Интересно и среќни беа луѓето. И сите среќни бевне. Така. Да. И да немаше многу богатство, да немаше многу И велики. како деца околу 12 кој ќе бидеше горештината, многу ќе се соберем другарите од овдека, одиме да си скапиме на Црна, Така. се капиме таму, се враќаме, овде и па почнуваме тутун да нижиме. Да ни олесни малку, така. Да ни олесни малце, да бидиме порелаксирани. Крче, Убаво, ти си- многу убаво десло. Така е. Ти си жене денеска, си имаш семејство. И имам семејство, имам син, имам ќерка, женети се, внучиња од синот, 2 имам, од ќерката Ајде, имам да ти се едно. живи и здрави. Фала и ти да се чекаш. Значи имаме род и пород, така. Имаме и род и пород. Само здравје, кој е Господ, никој не. Полајму на Господ, значи до сега
задоволни сме и од овде производството, и од татко ми, мајка ми, што се тука цело лето. Ние вака доаѓаме за да искроиме, да помогнеме колку можеме. И на есен, октомври месец, се бери грозјето, се собира, сета зимница и се носи Скопје. Така е, Крче. Рековме дека ова куќа од дедо баба. Оваа куќа ја има прадедо ми Неделко правено и после дедо ми Ѓуро ја има довршено. Така. И ова е некаде 55-та година правена куќата. Така. Малку реновирана е после татко ми фасада навака натака што се правело, ама Крче камен, све е камен. се од камен, се сантими зидовите, се овде летно време можеш како бајче да спиеш. Така. Многу во пумпа имаме внатре ладна вода и таа пумпа е тога ставена куќата кога се правела вода ладна, Така е, Крче, не За случајно мерак. вела дека Бучин е богато село. не случајно велат. Секој правец. Да, од овдека и најпознато село по Кромидот се знае Бучин дека Ај многу ми напрашаме, дека и тебе ќе те Ако. прашам. Кога било најјако селото, можеш ли да ни кажеш? најако Од твоите селото години па наам. било 90-тите години. Така? 90-тите години. Тогаш имаше корзо откај сред селото сега. Да, огромно корзо и од една сите, страна млади, од друга од една страна нели стојат од страна лево Да, десно, да. И- едни лев одат право па се враќаат назад. Така. Откај значи продавницата кај што е сега сред селово до Стармос на рекава Црна. Од таму и па се враќало Така. назад до сред селото. Крче, тогаш немаше мобилни, ама имаше лексикони, така? Имаше лексикони, имаше, како да речам, дом за игранки. Така. Секој петок, сабота, на вечер, домот препон беше со музики, со играње, со песни, со пење, фудбали, играње, турнири се правеа. И нели Летно, зимно време, распустот ние овде сме го поминували и зимскиот и цело лето. И навечер кој се соберат млади девојчиња и момчиња, имаш ли симпатија? Да, имам и симпатии, и од девојчини ние симпатии Така. кон девојчиња, така да, Срекно десно. многу водесто. И еден ден се надевам, откако ќе земам пензија, дека Така? малку да си ги разубавам пензионерските денови, овде да се релаксирам. Имаш доста голема лозница. Дава берикет? Дава бериќет и тоа многу колку и еден декар лозија да имаш Исто како да имаш насадено. лозија. Еве погледнете, ова е од кај влезот на куќата до ваму бавчите кај што се садат. Се дава и вино и ракија. Си дава и вино и ракија, Така. значи домашно е се, органско, нема прскање, Така е. нема ништо. Остани ми со здравје да се видиме зарно за Ви благодарам што дојдовте да ме посетите и се најубаво ви посакувам. Може да кажат два збора за мостот? Цане, можеме да кажеме за историјата на мостот во село Бучин. Спрема историските документи, мостот е изграден. Има повеќе претпоставки, меѓутоа најверојатна е претпоставката дека е граден во 15 век, од 1450 година некаде, и покрај го носел името, бил крстен на бек, чифри го што го држал, се викал Асан, и по него Асан бек. Долго време се викал мостот, до пред сега до печаја се 100 години, така бил наречен мостот. Инаку, овие зидини, горниот дел, дополнително е граден. Не е од тогаш. Еден Мирче по име од Бучин, Да. со запрежна кола се лизнал врека Панто. И од тогаш селаните решиле да го заградат и го направиле мостот така. Така, бил заграден. Да. Ова е значи нешто покасно. Многу покасно е, пред 100 години, најмногу толку да има. Во секој случај многу интересен спомен Да. за село Бучин. Да, само
Сега младинциве се во преговори за да се реновира, да се оспособи конзервација, да се направат зидиштава и да се заштити малку да остане понатак. Така и ќе биде еден убав спомен за Се село надевам Бучин. дека е помал брат на Скопскиот камен мост. Така е. Да. Така е. Има инаку 5 камари во Да. прегради што се и долго време се служеше овај мост после од кога се изгради, има 30-40 години, да инаку преку него се врвеше цело време. Сане ти благодарам. Почитувани мои, драги пријатели, се наоѓаме во манастирот Свети Великомаченик Свети Ѓоргија во село Бучин. Стрикот Сане, мора да кажеме за Свети Ѓоргија Великомаченик. Од кога датира овој манастир? Ви благодарам што имам таква чест тука да зборувам по тој повод. Манастирот спрема професор доктор Александар Трајановски од Институтот за национална историја. Има констатирано, има податоци дека манастиров е граден во почетокот на 14 век, околу 1320 година. И самото место каде што се наоѓа манастиров, пред тоа се викаше и се нарекува манастириште во име на манастирот. Така, над манастирот како беше ливадите? Сега, манастиров бил со богат калуѓерски ред и се обработувале големи површини на земја, се чувала стока и се обработувало земјиштето. Така. 1903 година, тогаш состојанието го зафатило и овај крај од Бучин, има 14 души учесници, активни учесници во Илинденското остание. И бил тогаш запален бил и од тогаш не е обновен. Нешто подоцна после обновуван, така? Па се до ден денеска? Тогаш не е обновуван. Обновуван е со идеја на Јонче Мишевски. Така? Од Бучин, постар човек, многу посветен на христијанството, на верата. И почната е активноста да се обновува манастирот, идејата во 1982 година. Од тогаш почнува активностите постепено и да се гради дел по дел се изградува. Изграден е и доста е добро среден. Изграден е, среден е, и дај Боже да служи функционира за доброто на сите. Така. Стрикот Сане, јас за крај би кажал само дека голема помош ни беше денеска ти нас за да ја снимиме оваа емисија. И сите мештани во селото велат, ако некој знае за Бучин, тоа е Цане. Голема благодарност за тебе. Да, денеска е голем ден, нека ни е на помош. Ајде на здравје. На здравје и за многу години. Останува само едно прашање. Денеска ми е сабота, офама, Кираца ќоди на пазар, офама, ке ми го бара на кета, ке ми го бара на кета, офама, на кета кирај чијата, офама, на кета кирај чијата. Почитувани мои, тука е крајот на вториот дел. Голем поздрав од село Бучин. До гледање.